25-годишниот баритон Дарко Тодоровски од Куманово успешно гради меѓународна кариера како оперски пејач во Москва. Досега настапувал во Македонија и Русија, а до крајот на годинава ќе настапи и во Италија. Младиот кумановец е првиот студент и магистрант од Македонија на Музичката академија Гнесин во Москва, на одсекот академски вокал или оперско пеење. Тоа е прва година на магистратура, му остануваат уште две. Тодоровски завршил на факултетот за музички умитности Скопје со почести во класата на професор Славица Петровска Галич. За себе вели дека рускиот романс му го променил животот. Таа отидов на меѓународен надпревар по пеење на руската романса во Москва и од каде што добив понуда за студирање, така се случи спонтано стипендијата и отидов за Москва, сега сум таму. Јас сум на почетокот на своите магистарски студии, допрва ми остануваат уште две години. А подоцна навистина не би знала да со сигурност да кажам останувам или се враќам, но како на секој уметник, посебно за нашата уметност, оперската уметност, мислам дека многу повеќе би наша реализација во светски рамки. Покрај тоа што студира, тоа е дел од трупата Звездите на романсијадата од Москва со која настапува во Кремљ. Како еден од најзначајните концерти во својата кариера, талентираниот Тодоровски го посочува првиот настап во Кремљ. Така, апсолутно, јас сум дел од Звездите на романса во Москва, каде што постојано настапувам, имаме концерти. Еден од моите подруги концерти, неколку ствари би издвоил, тоа бил првиот настапот во Кремљскиот дворец, каде што настапихме во најголемата и најпознатата сала во Москва, а следниот настап е мојот солистички концерт кој се случи сега неодамна на 24 мај. Тодоровски на 25 август годинава ќе настапи во Чита дела Пиеве Италија во операта Орландо Фуриозо. Во меѓувреме тој го подготвува рециталот Барок со сопрано Злата Тошевска со која ќе изведат барокни оперски и ораторимски арии. Концертот ќе се одржи на 9 септември годинава во Дауд Паши Наман во Скопје, пошто Тодоровски се враќа на магистерските студии во Москва.